Ќе продолжиме понатаму со редовната рубрика секоја среда, моје здравје, и тоа денеска на следнава тема. Белова парализа или пареза на лицевиот нерв представува слабост на лицевата мускулатура на едната половина од лицето. Истата настанува поради оштетување на лицевиот нерв кој е одговорен за контрола на мускулите на лицето. Во летниот период чест причинител за оваа појава се ладниот ветер или пак подолгиот престој во климатизирана просторија, како и возење на автомобил со отворен прозорец, но секако има и други причинители. Како се диагностицира оваа појава, кој е третманот за неа, утринава разговараме со доктор Петар Атанасовски, невролог. Добро утро и добро ни дојдовте во утринската програма на Македонската телевизија. Добро утро и добро ве најдов. Благодарам за тоа што прифативте поканата да говорите за Македонија наутро. За почеток да објасниме за нашите гледачи што представува парезата генерално и за каква состојба станува збор. Па народски кажано, парезата на лицето е еднострано искривување на лицето. Тоа настанува поради пореметување на самиот нерв на што го нервира тој дел од лицето, односно седмиот нерв, кранијалниот нерв, фацијалниот нерв. Имаме два вида на пареза, централен и периферен. Ние сега ќе зборуваме за периферниот тип на парезата. Централниот тип на пареза е пареза каде што настанува пореметување, односно оштетување на самиот нерв, односно нервните влакна кои потекнуваат од централниот дел и од самите јадра. И тука имаме само оштетување на долниот дел од лицето, односно само искривување на устната, додека кај периферната пареза имаме целиот дел, односно едниот дел на лицевата мускулатура. И сега луѓето многу често може да ги поистоветат по имите, во таа насока може ли конкретно да дефинираме која е разликата помеѓу парезата и парализата? Може. Периферната пареза на нервус фациалис може лесно да се примети, бидејќи доаѓа до искривување на едниот дел од лицето, каде што не може да дојде до наберување на челото, не се затвара очниот капак и доаѓа до искривување на устната, значи на устниот агол. Тука доаѓа и до поназначено солзење на окото, бидејќи самото очниот капак не се затвара, додека кај централниот дел од парезата, тука освен искривувањето на лицето имаме и додатни симптоми каде што доаѓа до пареза, односно слабост во екстремитетите, значи тука мора да се посомневаме на мозочни удари, некои тумори во мозокот и во друго централно потекло на парезата. И сега лицевиот нерв е навистина значаен за комуникација, но и за емоционална експресија. Оштетувањето на неговата функција може да доведе до сериозно нарушување на квалитетот на животот. Што конкретно представува парезата на лицевиот нерв и кои се оние првични симптоми по кои што може да се препознае истата? Па првично најчесто е, како што спомнавме, имаме неколку причини за појава на ова пареза. 17% причина за беловата пареза е идиопатски, каде што не ги знаеме причините. Најчесто после тоа се одредени тумори на жлездите, паротидните жлезди, во понтоцеребралниот агол, тумори, шваноми на самиот нерв. Често се и повреди на темпоралната коска. Исто така може да причина за пареза на периферна пареза на нервус фациалис е и воспаление на уото, отитис медија. Исто така имаме и вирусни причини. Најчесто е херпес зостер вирусот, каде што делува на самиот нерв и доаѓа до периферна пареза. Најчесто експресијата, односно појавата на симптомите во првите 24 до 72 часа често е препратена со болка во позади увото и потоа доаѓа до самото искривување, до неможноста за затварање на очниот капак и набирање на самото чело.
И сега меѓу причините за појава на оваа состојба се вбројуваат, како што споменав и во најавата, ладниот ветер или пак подолг престој во климатизирана просторија или пак возење во автомобил со отворен прозорец, нешто што станува наше секојдневие, особено во овој период од годината со порастот на температурите. Има ли начин како да го заштитиме нашиот организам од појава на пареза на лицевиот нерв во вакви ситуации? Па треба да се внимава. Најчесто од моето работно искуство се случува да лицата од женскиот пол и кај мачките доаѓа до, например, миење на косата со мокра коса, дали се излегува, се вози кола, автомобил се вози со отворен прозор, уклучуваме клими и во автомобил и на работно место. Исто така кај домаќинките знаат да ги бришат прозорците со мокра коса и тогаш доаѓа до воспалување. Нешто на што ќе се надоврзам, повозрастните од секогаш не подсетувале и не прекорувале, но ние помладите, особено да речам, не толку сериозно го сваќаме. Па не се сваќа, не се разбира тоа сериозно, бидејќи младост, само кога ќе се настане некој проблем, кога ќе се јави некој здравствен проблем, тоа се припазува на тоа. И сега, споменавме, има повеќе причини за појава на парезата на лицевиот нерв, дел бактериски, дел вирусни. Да. Како правилно треба да се реагира доколку се воочат некои од симптомите кои што укажуваат сушност на пареза на лицевиот нерв? Веднаш треба да се јават лицата кога ќе приметат дека имаат промени на самото лице. Прво, кај нас тоа се разбира матичниот, каде што матичниот ќе ги препрати на повисока институција, и тука се прават дали кај невролог, дали кај орал специјалист, испитување да се види причината за самата пареза и да се постави индикација за лекување. Како најточно и најпрецизно се диагностицира токму состојбата на пареза на лицевиот нерв? Па најточно е клиничкиот преглед. Значи, ние мора да, бидејќи актуелно беше и со мозочен удар и најчесто е искривување на самата уста. И тука мора да диференцираме, бидејќи различно е лекувањето и различен е третманот. Потоа се прават одредени испитувања на самото уво, одредени тестирања, електромиографија, односно компјутерска томографија, магнетна резонанса, со цел да видиме дали е нешто тумор или некоја друга причина за самата пареза на ова. Да речеме по комплицирано испитување и лумбална пункција со цел да се исклучи вирусна инфекција. Да, има доста процедури. Да. И сега, откога ќе се диагностицира самата состојба на пареза на лицевиот нерв, каков е третманот кој што се преминува токму кај лицата кои што страдаат од оваа состојба? Најчесто се оди со терапија, односно таблетарна терапија. Кортикостероиди се високи дози на кортикостероиди во првите 7 до 10 дена, значи се иде од 60 до 80 мг дневно, па после 7-тиот и 10-тиот ден се иде со постепено намалување на терапијата од кортикостероидната. Тука, бидејќи кортикостероидите знаат да прават и гастрични проблеми, се даде и гастрипротективна, односно таква терапија. Се иде со, ако е причинител вирусна, со антивирусна терапија, таблети, ацикловирот се користи во високи дози од 400 до 800 мг 5 пати дневно. Исто така, ако имаме причина да е бактеријска инфекција, се одиме со антибиотик по антибиограм. Тука имаме и додатна терапија, витаминска терапија. Најчесто се користат Б витамините. Б комплексот исто така знае да биде доста болна оваа пареза, се иде со аналгетици, односно лекови за смирување на самата болка и за подобрување на циркулацијата. Го споменавте витаминот Б како нешто што може да го забрза закрепнувањето од пареза на лицевиот нерв. Каква улога игра витаминот Б во оваа ситуација? Па имаме некои, не е она медицина базирана на докази, односно ниво на доказ некој А, Б или С за подобрување за користењето на витамин Б, но има некои докази дека витамините Б од Б комплексот делуваат на ревитализација на самиот нерв.
Така да затоа и се користат, обично ние ги даваме кај невропати во високи дози и при самото лекување, при физикалната терапија се користат и тие витамини. Да, споминавте и физикалната терапија, тоа е една од фазите во третманот за лекување на токму на парезата на лицевиот нерв. Кога е најдобро да се започне со физикална терапија и од што се состои самиот процес на физикална терапија кај лицата кои што страдаат од пареза на лицевиот нерв? Па, прво не спомнавме дека најчесто околу 80%-85% спонтано поминува оваа пареза, но знае да остане и подолго време и лекувањето трае од 2 недели па до 6, а некогаш и до 1 година. А после таблетарната терапија, односно смирување на болката, се препорачува да се оди на физикална терапија, каде што се користат поразлични методи, користење на парафини, електрофореза, каде што се користат и одредени лекови со цел да се добија лекот во достапност да пенетрира до самиот нерв, така да користат витамини Б комплекс, така наречена милгама, користат пентоксифилин физиотерапевтите, потоа се иде со електростимулација на самиот нерв, електростимулација на самата мускулатура, се прават одредени вежби, џвакање на мастика, свиркање, изговарање на одредени зборови, со цел да се подобри самата мускулатура. Бидејќи ако стане трајно, тоа делува и малце психички на самиот пациент, а поготоа ако е помлада личност. При било каква болка или симптоми, нашите граѓани некако голем дел од нив прво го консултираат интернетот. Колку може да им се верува на оние вежби на хартија или советите од интернет, или сепак е подобро да се направи соодветна консултација со физиотерапевт или соодветен лекар кога е во прашање на ваква состојба, и може ли парезата на лицевиот нерв да остави некакви трајни последици по нашата физиономија? Па, јас сум секогаш против интернетот, сепак има стручни лица и јас себе како невролог, ако ми треба нешто стручно за физиотерапија, ќе се консултирам со специјалист физијатар. Затоа треба секогаш да се консултира со лекар кој е стручен за таа област и знае да прави трајни последици парезата, и таа доста лошо влијае поготово кај младите личности, каде што доаѓа до деформитет на самото лице, неможно да затвори око, солзење, користење на, тие ги заборавивме, за терапијата, за влажење на самото око, бидејќи окото не може да се затвори и се користат вештачки солзи со цел да не дојде до сушење на самото око, односно самата корнеа. Така. Доктор Атанасовски, благодарам за прифатената покана и за вашето гостување во утринската програма на Македонската телевизија. Парезата на лицевиот нерв може да биде навистина сериозен проблем доколку не се третира навремено и правилно, така што верувам дека овие совети кои што утринава ги упативте до нашите гледачи беа и повеќе од добре дојдени. Благодарам на поканата, мило беше да учествувам. Секогаш пациентите треба да се јават на лекар, да не користат интернет и сами да се лекуваат. Да не се лекуваат на своја рака. Бидејќи се случува да после неколку дена дојдат на лекар каде веќе третманот е потежок и лекувањето е подолготрајно, бидејќи се губи драгоцено време. Благодарам уште еднаш со сето она што ќе биде и ново актуелно во однос на некоја нова тема од интерес за нашите гледачи. Повторно ќе ви имаме во утринската програма. Благодарам.